Младинскиот совет од Струмица по двегодишна пауза го реактивира веб-сајтот. Од сега па натаму сите новости поврзани со работата на оваа организација ќе бидат целосно достапни до граѓаните. Новата веб страница на Младинскиот совет ќе им овозможи на посетителите од прва рака да добиваат информации за настаните и проектите кои ќе се реализираат во иднина. Во таа насока одлучивме да направиме еден вебсајт преку кој младите ќе може да се информираат за случувањата во општеството, а за случувањата во општеството, односно за изменети проекти, како настани и случувања кои ќе бидат, кои ќе се реализираат во иднина. Покрај овој информативен сегмент, на вебсајтот ќе се споделуваат содржини од едукативен, а секако и забавен карактер, со што се надеваме дека ќе успееме да го задржиме вниманието на нашите посетители. Со веб-сајтот ќе работат 15-мина члена на Младинскиот совет. Сите граѓани ќе имаат можност својот став да го искажат на веб страницата www.umss.org.mk. Целта на овој вебсајт е да прерасне во место каде што младите, не само членови на Младински совет, ќе можат слободно да го искажат својот став и заеднички да бидеме коректив на општеството, затоа што младите се здружуваат во Младински совет веќе 7 години со таа цел. Интернет страницата на Младинскиот совет е само еден од 30-мината проекти кои ќе бидат реализирани во текот на следните години.